73-годишниот Караджич беше осуден за геноцид за масовните убиства во Сребреница, во кој повеќе од 8.000 муслимански мажи и момчиња беа убиени од српските сили, како и други злосторства, вклучувајќи и опсадата на Сараево, во која загинаа 11.000 луѓе. А сепак меѓу србите, кои сочинуваат 1/3 од 3,5 милиони жители на Босна, Караджич се уште се слави како еден од хероите, заедно со поранешниот српски воен лидер Ратко Младич, за кој веруваат дека помогнале во спасот на нивната заедница во текот на меѓуетничката војна. Во Пале, град источно од Сараево, упориштето на Караджич за време на конфликтот, локалните власти поставија универзитетски дом со негово име само 4 дена пред неговата пресуда во Хаг. 58-годишниот ветеран Јанко Шешлија смета дека судењата во Хаг се фалсификувани. Nemoguće je se boriti protiv svijeta na kraju krajeva kad tu stoje sve velike sile i jednostavno su naložile i sudu i preko nekih svojih, nekih obavještajnih službi da tako mora da se završi presuda. To je sasvim smiješno. To nije u redu uopšte, nije pravedno. Српскиот ентитет во Босна го отфрли прифатениот извештај од 2004 година, кој детално го објаснува обемот на убиствата во Сребреница. Пресудата за Караджич значи и крај на процесот кој почна пред 10 години, кога поетот и психијатар Караджич беше пронајден во Белград, каде што се криеше под маската на самопрогласен исцелител. Но времето не доведе до какво било поголемо помирување меѓу етничките групи што се судрија во војната во Босна. Муслиманите, србите и хрватите продолжуваат да живеат главно во своите енклави, а нивните лидери се држат на власт со поттикнување страв и со зацрстување на поделбите. Момчило краишник, кој се сметаше за десна рака на Караджич за време на конфликтот и доби 20 годишна затворска казна за воени злосторства, се уште го брани својот поранешен лидер. Ja sam poznao Radovana Karadžića, sa njim sam radio i siguran sam da on nije želio rat, niti je skrivio rat. Tako je moje mišljenje. I tako misle i Srbi. Но сеќавањата за војната се уште се сурови за вдовиците како Бида и Васфа Смаиловиќ, чии сопрузи беа меѓу убиените во Сребреница. Нашу тугу и патње кои сам провела без Исмета волике години, елде? Нико не може tu na... Ali opet bolje da ga kazni što više. I treća i četvrta, možda i 5 generacija uništeno, znači nema. Sad mi ovdje, ovo što živimo, mi smo živi. Mi smo živa bića, ali jednostavno smo, u svemu smo mrtvi.